Долг список од 143 графи за исто толку илустрирани, но до сега, за вкупно 26 мина, е готова целосната постапка за илустрација, со се завршувањето и на жалбената постапка пред Вишиот управен суд. Вчера до Комисијата за верификација на факти стигнало известување дека Вишиот управен суд ја потврдил одлуката на илустраторите, дека Владимир Милчин соработувал со службите во минатото. Милчин е и најголем противник и најупорен борец против методите на македонската алустрација, но по вчерашната достава на пресудата, сите негови жалби се отфрлени и веќе во државата нема правни основи за оспорување на алустрацијата. Во службите на комисијата изминативе неколку дена пристигнале уште 9 одлуки на Вишиот управен суд, кои ги потврдува првичните одлуки за лустрација на поранешни функционери, а меѓу нив се писателите Паскал Гилевски, Милован Стефановски и екс-председателот на партијата ПДП Сефедин Харуни од лустрираните кои се активни во своите професии се двајца адвокати и двајца универзитетски професори, а исто така и тројца академици се лустрирани. Последен беше случајот со лустрацијата на академикот Иван Катарџев. Председателот на Ману не сакаше да коментира околу одлуките на комисијата. Вели дека сите свои колеги ги мотивира да ја терат правната процедура со жалби пред надлежниот управен суд, затоа што за такви чувствителни прашања кои задираат во човековите права и земање на права, единствено надлежен е да решава суд. Значи, комисијата утврдила, не утврдила и така на ноц, тоа треба да помине ни судска проверка и дури тогаш кога имате Просим. правосилна пресуда, компетентен суд, може да зборувате за тоа што е вистина, не е вистина и стично. На списокот на лустрирани на вебсайтот на комисијата ги има и имињата на тројца академици, но има уште еден че име е заштитено. Четвртиот лустриран академик е еден од вкупно 51 функционер, чии имиња не се објавени затоа што се или починати, или станува збор за луѓе за кои законот не дозволува објавување на документи.